Комората со оваа проблематика се занимава уште 2007 година, Добро. каде што апелираше постојано дека најефикасен начин за обезбедување на стручен кадар е токму дуалното образование. Добро. Меѓутоа, некако во тој период како да немаше разбирање, затоа што образовните институции од една страна и стопанството од друга беа два одвоени света. Меѓутоа, ако сакаме да имаме развој на економија, добра продуктивност, обезбедување на производи со додадена вредност, мора на заедничка маса да седнат и образовните институции од една страна, односно креаторите на политиките во образованието, и од друга страна Стопанската комора како организација која што е гласот или на стопанството. Тоа се случи во последно време и затоа некаде, зборам пред десетина години, и затоа во 2017 година за прв пат беше воспоставена една дуална паралелка. Ние имаме, да, дуално образование, меѓутоа имаме македонски модел на дуално образование, затоа што ако зборуваме за земјите кои што веќе имаат традиција за дуално образование, Германија, Швајцарија, учениците прво се запишуваат во компаниите, а после се запишуваат во стручните училишта.